Во нреден конгрес на ВМРО ДПМН нема да има. Идните чекори на партијата ќе се одлучуваат во ноември по редовниот конгрес кој се одржува на секои 4 години. На ваков начин одговори лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, откако иницијативниот одбор за промени најави вонреден 17. конгрес на 28. март. За Мицкоски, овие лица се слуги на Зоран Заев. Доколку ме прашувате за оваа така наречена иницијатива, на мал број луѓе, заробеници на и слуги на Зоран Заев, кои што се обидуваат да манипулираат практично со делот делегатите кои што беа присутни на конгресот и во Куманово, а потоа и во Валандова, со единствена цел практично да добијат милост од нивниот стопан Зоран Заев, за да може да се спасат од определен политички и кривичен прогон кој што се случува за нив денеска. Ја можам да ги разберам, се разбира, но не можам да ги оправдам. Веднаш по состанокот на Централниот комитет, повторно се огласија од иницијативниот одбор. Отаму уште еднаш ги повикаа сите делегати и членови на ВМРО ДПМН да ги поддржат во промените. ВМРО ДПМН не може веќе да си дозволи таков луксус да биде водена од човек која влече надолу и стимулира нови поделби и расправи. На ВМРО ДПМН и треба сплотеност и решителност во реализација на стратешките цели. На ВМРО ДПМН и треба вонредниот 17. конгрес на кој што ќе се преиспита политиките водени од Мицковски овие 3 години и ќе се зацртаат насоките во кои партијата ќе се врати на победничките патеки. Дел од иницијативниот одбор се поранешниот градоначалник на Дојран Борче Стамов, екс-градоначалникот на Бутел Петре Латиновски, на аеродром Ивица Коневски, потоа Филип Петровски, како и уште неколку членови на опозицијската партија. Најверојатно поддршка ќе добијат и од актуелниот градоначалник на Кавадарци Митко Јанчев, кој во 2018 година беше исклучен од ВМРО ДПМН.